Заврши јавната расправа за амандманите за името. Дел ќе претрпат измени по реакциите дома и во Грција. Амандманот 3 вика: Републиката се грижи за припадниците на македонскиот народ кои живеат во странство. И помалку бројните заедници овде реагираат и велат: добро, дали не се грижи за Србите, за Албанците, за Турците кои што живеат во странство, а се од Македонија? Дебатата во Тетово во знакот на прашањата за уставниот статус на Албанците. Cila është e njëjtë, zonja Sheqerisa, nëse unë do i drejtohesha si përfaqësuese e popullit 50% në Republikën e Maqedonisë. Да не дозволиме идеалното да стане непријател на доброто. Инаку, дискусијата процент или збор нема крај. Во моментот кога ќе речеме бегаме од проценти, некој од другите националисти ќе каже: океј, а значи тогаш не важат процентите за правична застапеност. Do you think that your amendment on the resolution on Macedonia, in which you ask for Hungary to extradite Nikola Gruevski, really got to the authorities in Budapest? I'm sure the authorities in Budapest know, because nothing that happens here that touches Hungary goes unnoticed. Деца глумат родители. Сељак еден! Кој ќе го среди сега овој бучкуруш? Ајде, кажи ми, кој ќе го среди ова? Мага редно, само уште еднаш ако те фатнам да не пишуваш домашно. Дали вака се воспитуваат деца? The children that have several different types of trauma in childhood grow up to become adults who have, on average, 20 years less life expectancy. Се учи ли родителството? На старото место се наоѓаме со стариот соговорник, Мирослав Котевски. Додека зад нас се протега спорното здание, зад Мирослав и мештаните на Лагадин се протега година помината во преписки со надлежните. Се носат решенија за ништовност на одобрението. Додека градежните и урбанистички инспектори се изјаснуваат изградбата да престане, второстепената комисија при Министерството ја уважува жалбата на инвеститорот. И така веќе неколку пати.